По повеќе од 40 години откако во Пробиштип започна собирањето на ретки и специфични метали, конечно тие ќе бидат изложени онака како што треба. Од денеска започна изградбата на првиот музеј на ретки метали и минерали во општината. Повеќе од 250 примероци во децении наназад, од повеќе од 40 години се собирани и во овој момент ги имаме поставено во минералошката збирка во Домот на културата, каде што планот ни е после ставањето во функција на овој објект, на овој уникатен проект, да овде бидат префрлени сето она кое што е познато и го има во Пробиштип, но како што спомена министерот, овој ќе биде музеј од регионални граници, а прв во Републиката. Освен по својата содржина, овој музеј ќе биде уникатен и по својот изглед. Објектот ќе биде во површина од цирка 150 квадрата, меѓутоа неговиот облик е во вид на минерал и, овај, многу специфичен и на некој начин е уметничко дело. Така да, за да се изведе, потпишан е договор за кој треба да се реализира за 4 месеца. Ние сметаме дека ќе го реализираме за до крајот на година. Изградбата на музејот е еден од трите приоритетни проекти кои се избраа на седница на Совет на градоначалници на ИПР, а се финансира со пари од државата и од општината. Вкупната сума е 9,2 милиони денари, од кои што 60 насто од цената, повеќе од 60 насто ќе доаѓа од Министерството за локална самоуправа, а остатокот го обезбедува, немалку, 40 насто го обезбедува општина Пробиштип. Проектот е најавуван од 2013 година и мене ми е чест што после 6 години практично се гледа крај од тунелот, светло во тунелот и ќе го конечно до крајот на оваа година се надеваме со изведувачот дека ќе ги завршиме сите работи и ќе го добие овој изглед нов, ќе добие нов објект Пробиштип. Со изградбата на овој музеј, Пробиштип конечно ќе добие еден препознатлив објект кој на оригинален начин ќе ја раскажува приказната која овде се живее со векови. Онаа за потрагата по малите парчиња руда сокриени длабоко во пазувите на земјата, кои за овдешните луѓе живот значат.